Голем куп песок е поставен пред мостот кон Зрновци како пречка за возачите да поминуваат преку него. Дополнително поставениот сообраќаен знак укажува дека овде има прекин на регионалниот патен правец што ги поврзува општините Кочани и Зрновци. Оштетувањата на носечките столбови што ги предизвика зголемениот доток на вода во Брегалница го направија мостот небезбеден за сообраќај. На повеќе места видливо е дека асфалтот на коловозот е напукнат, а искривувањето на објектот е точно на средината, каде што беше и најголемиот ударен бран на реката. Увид во состојбата доправа ќе треба да направат стручни лица, а според градоначалникот Димитровски ќе се бараат начини за санирање на оштетувањата во што ќе се вклучат двете соседни општини. Мостот има попуштено, тоа е последица на оваа голема количина на вода која што дојде и жалосно е што така се случува, меѓутоа сега да поминат овие состојби кои што се, понатаму ќе му бараме решение заеднички и општините Кочани и Зрновци и веројатно ќе помогне и Владата на Република Македонија. За сега преку мостот на Брегалница, зрновјани и другите жители можат да поминат само пеш. Некои нашле решение на тој начин што ги оставаат возилата на едната страна од реката, а потоа патот го продолжуваат со други превозни средства. Така функционира и превозот на учениците кои настава следат во училиштата во Кочани и другите градови. Во меѓувреме се повлекува и водата од коловозот на влезот од селото Прибачево, каде еден ден претходно имаше проблеми за возилата, затоа што коловозот беше прекопан за да истекува надојдената вода.